Излезе све горе-доле окей. Ѓорѓи мислев дека ми прави леп тримаш, но у принцип ми правела палтенце. Е, види колку ми е убаво. Леп сам. Сите женски ќе ќерам. Така. Иначе, овие двојца ропаци што се одлучија да ми дадат име. Решија, пошто многу мрчам, дека ќе се викам Мрчислав. Нека нема Мрчи или Мрчо, како поише сакате. Иначе, сега јас официјално ви се представам како Мрчислав, чорапата коментатор на животот у Скопје и пошироко, а не само животот, и некои други работи. Чим ќе ми текнат, во моментов не сум баш расположен за мислење. Окей ми е вака, си кулирам тука, видите, имам печурка тука, печурка. Покажи ја печурката! Ево, ова е печурка. Ова е многу убава ламба, што ја многу ја сакам. И понекад си кулирам директно врз нејзе, вака некако. На кондури. Така, овде живеам ја, ова се кондури, тука е мојата куќа, ова е мојот дворец, а вака некако си влагам и си кулирам. Тоа е целиот муабет. Сакам да ви представам овие ропаци што ме створија. Дај вамо камерава. Овој дебелиов тука, тој е Никола. Он ми пика рука у шупак и така некако зборам, не го разбирам баш механизмот. Па, шо го знам. Не е лош дечко, додуше малце е глуп. Не знае колку се 4 по 8. Ај, дај таму. Не биди сега таков. Ај, биди окей, ај. Абе, сега јас сега да ти бубам грсле! Ќе ти ја кажам вистината, глуп си и дебел. Ај, мрз таму, глуп еден. Ова тука, тој шо со сати цело време една најобична капа прави. Врти камерата, бе. Врти камерата. Да, да, да. Тој е Ѓорѓица. Она ми е мој личен стилист и ми ги прави сите облеки и ми ги сочи и очите. И ја едно време бев нејзина чарапа. Она ме носеше. А бев избран пошто бев нескинат. Црвено-бел. Црвено-бел и не смрдев. А, пошто јас сум најчистата чарапа у Скопје, то мислам се подразбира. Јас сум супер дечко, у принцип. Гениален, реномирана чарапа, реномиран мрчатор. Мрчислав! Мрчислав, Мрчислав. Ах, колку прекрасно име имам. Мрчислав, Мрчислав, Мрчислав. Иначе тоа. Позадина имате јакички музики. Баш тоа што Ѓорѓица го вика fucking erotic music for you beautiful beasts. Еден ден ќе го пушта лакања. Жими гзов што го немам. Иначе да. А, добро, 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 сега се заебавам, нема да се мрштиш. И тоа, јас сега, драги гледачи, ве поканувам да одиме заедно на едно големо пътешествие низ Скопје во наредните епизоди. Во наредните епизоди. Не знам, ќе ми текне нешто, што ќе правиме, али ќе правиме нешто, нема многу јако. Со вашиот најдобар пријател и најзаебаната добра чарапа у Скопје, Мрчислав!